Мазда планира во сите свои фабрики на глобално ниво да постигне јаглеродна неутралност до 2035-та, а до 2050-та година низ целиот синџир на снабдување. Ќе бидат воведени голем број важни иницијативи кои ќе помогнат на Мазда да ги постигне своите цели. Покрај тоа, Мазда ќе воведе обновлива енергија во своите погони, почнувајќи со префрлање од фосилни горива на течен амонијак во фабриката во Хирошима. Исто така, следната генерација модели ќе ги трансформира дизел моторите на биогориво. Компанијата ќе ги испита најдобрите начини за намалување на емисиите на СО2 од своите фабрики надвор од Јапонија, користејќи ги иницијативите за јаглерод неутрално производство во матичната земја како референтен модел.